i debitira najvjerojatno Alberto Paloši. Така е, ова е воопшто негов прв меч во дресот на Милан во серија А. Одигра два натпревари во рамките на италијанскиот фудбалски клуб, каде постигна два голеве шанса и 1-0. 63-та минута, Милан води со голот на новлезениот Палоши. Какво деби за 20 годишниот фудбалер, неверојатно. Не може да поверува ниту Карло Анчелоти. Милан екипа што лансира во серијски таленти, тоа беше случајот со Александре Пато во мечот со Наполи, каде Милан ја постигна првата победа сезонава. Пато и првиот гол, а Алберто Палоши во истата минута како влезе на теренот успева да го совлада Манингер. Убав одмерен удар од 18 метри. Измодрена топка доби од Кларенс Сидорф, успевајќи да го совлада одличниот Манингер.